Би сакал да ви дадам една информација дека од вчера 25-ти па до 29-ти, во текот на цела оваа недела, на универзитетот се надворешните евалуатори од Евроасоцијација на универзитетите, кои треба да направат надворешни евалуатори по сите негови делови во поглед на неговата образование, на неговата едукација, со што ја прави со студентите, истражувачите активности, соработката со другите универзитети во Европа и во светот, соработката со стопанството, неговата обществена одговорност кон општеството во кое остојуваме и така. И мислиме дека ова е еден добар момент да се погледне УГД во светлото на она што значи УГД, и ова не е прв пат, ова надворешна еволација доаѓа веќе втор пат, пред три години беше една, сега е фолоап состојбата со која ќе заврши оценувањето на УГД од страна на дворешните евалуатори, и тој документ натаму ќе биде основа за сите натамошни, да кажеме, активности што университетот ќе треба да ги преземе во насока на неговата трансформација, во насока на неговото зајакнување како образовна установа, во насока на профилирање како европска установа со европски вредности и со европско образование. Мислам дека ова ќе биде добра прилика да се видиме каде сме и што сме, да се видиме кои делови добро ги работиме, кои делови лошо ги работиме, за да можеме да ги исправиме тие делови кои лошо ги работиме, а тие делови кои добро ги работиме да може да ги продолжиме во уште подобра насока. Реков, ние сме институција отворена за овакви работи и мислам дека е добра прилика да УГД да биде, биде погледнат од сите страни на неговото работење. Што покажа претходната евалуација? Претходната еволуација која беше направена пред 3 години имаше одредени, да кажеме, насоки во поглед на тоа што треба се прави. Се правија одредени корекции во тоа што се бараше од нас во таа еволуација, меѓутоа имаше и делови кои не зависеа баш од нас, оноа што значише, да кажеме, делот на дисперзираноста на поголем број на единици, така да таа работа веројатно ќе биде составен дел веројатно и на наредните извештаи. Ректоре, дали универзитетот самиот ја бара еволуцијата заради своите потреби и на што најмногу се задржуваат еволуаторите, на кои области? Еволуацијата пред 3 години ја побара УГД и ја финансираше УГД, сега овие еволуации ги финансира Министерството за образование. И тоа се еволуации кои се прават и на УКИМ, ќе се направи еволуации на нас, и мислам дека е добра, реков, прилика да видиме што мислат членовите на овие тимови од Евроасоцијација на универзитетите, и мислам дека е добра прилика да ги искористиме нивните согледувања. Втора еволуација. Ова е фолоап на првата еволуација, бидејќи првата е направена пред 3 години, а сега е фолоап, значи она што сме го правеле во овие години, пресекот на тоа на завршна еволуација, како изгледа УГД во овој период и каде треба да се движи УГД понатаму. Колка се имат на експерти? Моментално имаме 5 експерти, и тоа еден од Англија, еден од Франција, еден од Турција, еден од Словенија и еден од Србија. Конечните резултати погоди? Па се надеваме дека некоја усмена презентација на заклучоци ќе бидат направени во петок, а писмениот дел веројатно во понатамошна фаза. Благодарим.